валентава да му имам сестрата. А тој пак што ќе ја дај лентава да се преснимува, да му имам сестрата и него лично. Маш и жена се мале некоја вечер дома на арнама бенджерето од спалната му било ко на улица. На врвејќи некој човек слушнал муабет, стенкајне па застанал да слушни. Чеки. Уште малку. Така. Крени ги убонозете. Немој натре да свршуваш. Вади. Сакам уште едно дете. Какво дете? Ќерка ми стаса за мажење тој дете. О, многу си мјарна жено. Уште ова долуда ти е златна. Кај се чуло и видело пичка па златна. А, ќе ти ја направам ја златна. Ќе ти ја позлатам. Ој слушна во овие муабети човеко, што слушал надвор, си реко. Еве утре кај ќе падне вајле. Другиот ден со вајлето, кој издегол мажо за на работа, дошол човек кој што слушал под бенџере и тропнал на пода. Шо има пре човек? Ти си Рајна од Ристе? Јас. Мажот ти ме прати да ти ја позлатам. Јас сум мајстор. Ау, муабетот сношти што го правивме со мажот. Повели, влези. Ајде побрго, ти немам време за чекање. Имам многу работа. Ами за пари? Со мажот ти се пазаревме, тој ќе плати. Дај една ракија да се напијам, а ти оди во спалната, соблечи се и чекајме. Мајсторо се напил ракичка, подкаснал, го насрачил куро и право спална. Тако и удрил на ристејца едно ебајне и дотука бидува. Од кој изеба лубо, зел златна боја, четче и ја намачкал со бојата пичката. Да те замолам нешто, мајсторе. Кажи, што треба сно. Имам една ќерка за мажење, ди ја позлатиш и не изам. Да, добро, и така сум тука. И не за че ја поминам. Ќерко, ела вам. Шо треба, мамо? Овај мајсторов го пратил татко ти да ни ги позлати пичките. Еве мојава ја позлати, сега треба и твојата. Сега ти, моме, прво клаја четкава в уст. А бре, ова не е четка. Слушай шо ти вели мајсторот, мори. Моме, ова е четка. А овие двеве се канчина со боја. И бидејќи мајка ти, бојата е потроши, сега ти ќе клаиш четкава в уста, да ќе шмукаш, ќе лижиш, ќе дуваш, да се измеша бојата внатре. Ја зела момата четката, ја клала в уста, тако почнала да шмука, да лижи, дури му го станала куро. Добро е. Е, сега се облечи се, моме, и легни в прелет. Мајсторе, со помука ето ти прв пат е. Кажи, мори, черко, шо чутиш? Прв пат ми е. Така де, кажи, мори, моме, шо се страмиш. Хај, легни сега в кревет, крени ги нозете убо. Не, чека јас, вак. Мајсторо и кренал нозете полека, таа почнала да овка. Вади го, ме боли. Чути, черко, и трај. Ти ќе бидиш прва што ќе поидиш кај мажо со златна пичка. Влазе си ти, те боли уште? Уште ме боли ова, ама не толку многу ко преска. Сега клубо ми иди. Уште бе, мајстор? Уште малце, трај, еве го. Готово е. Сега лежи така, не мрдај, да удрам уште густро. Зел мајсторо боја и ја намачкал и незе со златна боја и реко. Сега легнете двете во креветов, кренете ги нозете и мрдајте да ви се исуши убо, оти може да ви падне лустрото. Јас ја свршив мојата работа. Ама, ќе треба уште пари, оти, черкава не беше во пазарот.
Кажи колко, майсторе. Па, с омажот ти се пазаревме за тебе да ти я позлатам пичката 2 лири. Ама еве испадна дупла работа, па че треба... Добро, майсторе, еве 4 лири. Много ти фала и со здравје да си одиш. Се и клал майсторот лидите в джеб и си пошел. А по некој сат дошол мажо и која видел жената му и ќерка му со кренати нозе в кревет, свикал. Абре, шо е ова, резил, мори? Шо е ова, мори, жено? Шо се лутиш? Дојде мајсторот што го прати ти. Кој мајстор, мори? Златарот. Прво мене ми ја позлати, а имаше време и ја позлати на ќерка ми. На крајот ни удри на пичките по едно устро и сега се суши. О, да ти бам кујчата со пенџере насокак. Абре, да не можиш муабе дома да си направиш. Е, сега, жено, на вистина ти е златна. Нараво учение. Е бал, не бал, не зборувај да слушни секој.